Може би имало некакво загадување во Крива река, меѓутоа ние сме убедени после добиените резултати кои што ги добивме од лабораторијата и сите чекори кои што ги презедовме како компанија која што има највисока од еколошки аспект, а интегрирана еколошка дозвола, постапивме целосно согласно законските прописи и согласно чекорите кои што ги предвидуваме во А интегрираната еколошка дозвола, дека причината за заматување или загадување или било каква друга последица не е компанијата Булмак, односно не е компанијата од рудникот Тораница. Квалитетот на водата на денот на настанување на ова истекување, Тораничка река, трета категорија на вода е, според уредбата за категоризација на водотеците, реките и езерата, е од трета категорија, и споредена вредностите од трета категорија со добиените резултати, е заклучено дека има надминување на концентрацијата на оловот. И тоа надминување не е сериозно, бидејќи дозволено за трета категорија е 30 микрограми на литар, а се добиени по анализата 52 микрограми на литар.